тука постои страво да не повреди, да не ги повредиш, да не повредиш. Тоа е многу интересно, гледаш, емоционалната интелигенција во насока на јас не одговарам за твоите емоции. Ти како ќе го доживееш ова? Јас да после ако видам дека ќе те допре, јас ќе се обидам да се објаснам, ама ако ја живеам у позиција дека ја одговарам за тоа како ти ќе се осеќаш, па ти можеш за се да се љутиш, што ќе треба за ништо да не зборам. Секој си носи одговорност за своите емоции, секој како се осеќа начин, знаеш како вика, е, ама ме изнервира овој. Не те изнервира он. Ти дозволи да бидеш изнервиран. Значи, морам да ти кажам дека сум многу среќен што ти имам денес како гостин. Не само поради тоа што навистина го ценам тоа што го работиш. Може би не си свесен за ова што ќе ти го кажам, но си еден од луѓето што ми има донесено мир во момент кога најмногу ми требал. Wow. И пред година и пол кога се случуваше на хајка против мене, кога многу луѓе покажуваа со прст дека не сум тоа што сум зборал, дека сум и така натаму. И нормално, тука и егото ти прави тебе филмови и така натаму. Ми напише една порака. Многу луѓе што ми се најблиски не ми пишао во тој период, меѓутоа ти ми напише една порака што ме натера повторно да верувам во она што сум, а не она што некој сака да го представат. И тоа на вистина го ценам. Затоа што ја ти не сме блиски пријатели. Ја ти имам еднаш капијано кафе. Меѓутоа, неверојатно духовно велат, ангели има на секаде околу нас. И ти беше во тој момент тој ангел што некако ја бе вокалта, ти онака ме фати за рака и ме рече, е станувај бе. Вау, да. Ме најаш. Фала ти за тоа. И тоа е подкаст, ти заради тоа те викнам, ти се заблагодарам. Фала, ајде чао. Да, фала многу што дојде, чао. Поздрав. Со тебе сакам да зборам на... Да го започнам разговор со една тема. А тоа е, многу често вела дека нели потребна е храброст да се бориш за своите амбиции, да ги исполниш твоите соништа, да ги прескокнеш препреките, да не се откажеш. И на почетокот на некој, според мене, на некој духовен раст, тоа е многу важно. Затоа што нели, навистина животот е исполнат со препреки. Таман работа са на секоја препрека, да кажеме, се откажува. Меѓутоа, после некое време, некое моје искуство и работи што ги имам доживеано, сакам дека потребно многу поголема храброст да кажеш не можам, во овој момент не можам, не дека не сакам, току преморен сум и морам малце да застанам и да направам само рефлекција да видам дали треба да продолжам. Постои некое буквалистичко приоѓање на себе развојот со следење на едноставни правила. Не се откажувај. Симплифицирани. Симплифицирани. Као. И мислам дека е многу глупав пристап да се оди така во развој. Не се откажувај. Ако не учиш на патекава и не се подобруваш од лекциите, а лекциите доаѓаат преку болка, преку неуспех, преку одбивање, преку не стигнуваш до целта, подобро се откажеш, пошто веројатно ќе се повредиш. Така да мислам дека е многу важно да бидеме во контакт со себе. Е сега не значи кога ќе се појави болка дека на прва треба да застанеме, ама е важно да ја примеме информацијата. Јас имам и во компанијата во која што работиме, имаме две цели, успех и среќа. Треба да тежнеш кон успех, ама да пазиш и дали има и среќа, дали има и спокој. Пошто за успех треба напор, работа на себе, упорност и тоа е тоа. Ама за среќа треба подесување. Јас верувам дека е возможно ти да одиш по патот на успехот и да си среќен. За среќа треба перцепција. Океј, трчаш, во моментот не можеш да истрчаш колку што треба. Океј, прифати дека вежбаш, радувај се на вежбањето. Прифати дека не можеш и продолжи континуирано да работиш на себе. Така да, јас болката ја сметам како порак. Што треба да ја прифатим и да се прашаме зошто многу се форсирам, треба да го прилагодам планот,
ne znam nešto, pogrešno gledam i treba da smenam, pošto nekako smo hipnotizirani od uspeh. Uspeh ako nema sreća, dobro, i pari ke zaravotiš, a što nema familija, nemaš ubavi momenti, nisi zadovoljen. Što je poenta? Tako da mislim da dvata parametri se važni, a vnatrešnata emocija na pritisok, na napor, na neuspeh je nešto što ki ni pomaga da vidime da li smo dobro podesili. Da, i zato velam deka je potrebna mnogo hrabrost, ogromna hrabrost da kažeš deka ne možemo, to što stvarno je to moment na preispitivanje. Glupavo je da primaš informacija, a da je ignoriraš i da proložiš da siluvaš. Se siluvaš sam sebe. To ne znači deka, pa i treba od odma da se otkažeš, toku primija inteligentno razmisli zašto go osjećam ova. Može da je pogrešni očekivanje imam. Može bi ne sam ga procenil koji su od drugata strana. Može bi ne sam svesen za svojot kapacitet u momentu, pa treba ne da se otkažem, da go prilagodam planot. Ti dam jednostavan primjer. Pred 2 godine odlučiv da trčam. New Year's resolution. Ja trčam svekoj den. Pišev na Facebook, pošto mi je i socijalen pritisok i spodeluvanje. I počnem da trčam 3 nedelje i mi pišu, sega moj odličan trener Saša Danaski vika, Lazar, to što si go donal kako odluka je odlično, no i najgolemite atleti imaat recovery days. Ako prolođiš da go praviš to, ja ti garantiram da kako se povrediš. Ne smeš da se forsiraš toliko. Ke napravime plan, ke imaš 2 do 3 dana recovery i to ke napravi ti da go postigneš to što treba da go postigneš, bidejki, vnimavaj, градењето на мускулатурата се случува во recovery days. Mm. Ти се напрегаш, ги напрегаш мускулите, во recovery ти ја заздравуват. Recovery days, без трчање, ти требаат за да ти се зајакнат мускулите. Нема, спошто ја сега почнав интензивно да вежбам и баш тоа го зборев и на предходниот подкаст со тренерите со кои вежбам, дали си приметил дека вежбањето е одличен приказ како функционира и на трешната наша трансформација. Mm-hmm. Значи, се она што сме го читале, нели мисломно го тренираме мозокот, значи, се аплицирано во самото вежбање. Mm-hmm. Дека, мене најшо ми беше најубаво, дека не можеш цело време да бидеш во најдобра форма. Mm-hmm. Во со тренер разбореме и вика, никој не може да биде во најдобра mm-hmm. форма. Така и во животот. Па не е нормално ти цело време да бидеш мотивиран, цело време да бидеш хипер, цело време да бидеш позитивен. Мора да ги искусиш и другите емоции. Mm. И сега на темава на емоции сакам да зборам за нешто друго. А тоа е некое верување, може би не е наметнато, не знам, или може би само ја така размислувам, дека емоциите треба се контролираат. А некое мое верување е дека емоциите постојат да ги искусиш. И токму тоа, поврзано со тоа што те прашав на почетокот, и тагата и ранливоста треба да ги искусиш. И не треба да се срамиш од нив. Не треба да се плашиш од нив. Влекуваме многу важна тема. Емоционална интелигенција. Однос кон емоциите. За жал, нашето општество многу малку разговара, се работи на таа тема. У суштина емоционална интелигенција има 4 компоненти. Забележување, разбирање, контрола, ама и управување. Да ги забележиш емоциите, да знаеш од кај се појавуваат, да ги исконтролираш, да не те бутнат во насоката во која што они сака да те бутнат, и свесно да ги управуваш. Тага е болка или љубов поради нешто што губиш. Љубов кон некој што заминува и ти чувствуваш тага. Дали е тоа добро чувство? Да. Важен си, некого сакаш, заминал, ама барем некого си сакал. Е, сега што е клучно таму, има една интересна реакција врзана за емоциите. Тие секако се трансформираат, како што виното се трансформира во оцет, ако не го испиеш на време или не е. Го искористиш, така е и емоциите, болката се претвара во лутина. Разочараноста се претвара во лутина, во бес. Така да, контактот со своите емоции, изразување, например, има една страшна
Поука, биди силен, не плачи. Не, не. И тоа го кажуваат на луѓе. Мажите не плачат. Да. Вистинскиот маж не плача. Знаеш, јас сум сретно многу луѓе кои што имале смртен случај, заминал некој близок, и они се полни со болка. И тие викаат, не пред децата, не плачи, биди силен. И после одредено време, нив им се случува страшен проблем. Право емоционален, после и телесен. Ти внатре потиснуваш огромна енергија. Треба да научиме да плачеме, треба да научиме да се лутиме. Јас мислам дека на наше подневје проблем, затоа што од мали им забрануваме на децата да се лутат. Или што се случува во општество. Не крадат, се случуваат, не успех. Мислам, се гледа дека општеството не напредува. Луѓето не протестираат, не се лутат. Не кажуваат, не може ова вак. Зашто се научени од мали, ако се лутат, ќе јадат кјутек. И се научени да се покоруваат. Така да... А може би се научени да ги прифаќаат работите без да сватат можноста дека може да ги променат. Тама, тоа доаѓа отпосле. Ова е интересен однос кон емоциите. Децата природно се лутат кога нешто не е понивно. Ама кога ќе научат дека на лутината добиват казна, они тоа прекинуваат да го чувствуваат или го потиснуваат. Да, емоциите треба да се контролираат во одреден момент. Ама тие, последната фаза е да бидат управувани. Сега добро, на работа си треба да испорачаш нешто. Сега си тажен, ти починало кутрето. Сега нема на подкасто да плачеме за тоа. Окей, сега ќе исконтролираш. А тоа не значи кога ќе отидеш дома, дека нема да земеш слика или нешто, ремчето од кучето, и да го гледаш и да си дозволиш да си тазен и да заплачеш. Тоа е веќе управување. Или се љутиш на нешто што се случува, сега нема да отидеш да се тепаш, ама ќе искористиш лутината да размислуваш како да направиш промена. Како да ја вложиш енергијата во конкретни чекори што може да направат промена. Така да ние имаме малку така симплифициран, едноставен, прост однос кон емоциите. Не ги чувствуваме, не си ги дозволуваме, дури радост. Знаеш, на свадба, ако ќе видиш како играме две напред, едно назад, и сите се држат до шема. Може да се пуштиш од орово да се радуваш? Како што ти иде? Да играш без... Ама некоја што не знам, имаш приметено сад на тема свадби и песните вако, на почеток, што ќе да на секоја свадба, се толку депресивни, например. Добро, после ќе залетаат, ама после па се држиме до... Знаеш, и радоста бара и изразување, експресија, да скокнеш, да викнеш, да направиш нешто онака природно. Некако, што е многу лошо, и во образование не се препознава потребата. И таму се бара субмисивност. Детето да го слуша авторитетот, да пишува домашно, да кјути на час и тоа е тоа. Ама тоа ја убива душата. Ние сме создадени да чувствуваме. Ти не можеш да си мотивиран ако не чувствуваш. Мотивација е чувство. Да чувствуваш, да имаш желба, да се наљутиш, па тоа да речеш, па ќе направам, па ќе го сменам, па ќе се израдувам на крај. Ако нема емоција, знаеш, още потажно кога немаш обкружување или атмосфера да ги покажеш емоциите, всушност криеш и кој на вистина си и се обкружуваш со луѓе кои што повеќе онака не ти дозволува да бидеш тоа што на вистина си во себе. Тажно е што семејствата и родителите не разбираат дека се клучните за да создадат правилна околина. Пошто ако во основната клетка во која што постоим има простор за да изразуваме, ти ќе имаш филтер каде. Ама ако и таму нема, тоа е многу тешко. Некаде кај што работиш, окей, нема амбиент, не можеш да изразуваш. Ама ако и дома немаш амбиент, или со пријателите, и никаде немаш амбиент, ти едноставно сваќаш дека тоа се бара од тебе. Да потиснуваш, да имаш некој фацијална експресија полу сериозен и на тоа да останеш. И ти уствари го умртвуваш тоа еден длабок твој свет на доживување, на изразување, на... И некогаш за најмала работа пукаат врски, пукаат пријателства, поради тоа што со години биле потиснати емоции кои што никош не излегле на површина. Тука доаѓаме до една друга тема, тоа се конфликтите. Ние исто како општество имаме еден традиционален однос кон конфликтите, дека они се лоши, дека треба да се избегнуваат. Мир у куќа, се под тепих. И ако се отвори конфликт, луѓето се у шок. Е, сега зашто правиш проблеми? Сега, јас, например, многу сум нетипичен представник на нацијава по однос на тоа прашање.
Јас немам проблем да кажам, да отворам прашање, да окей, ќе се вознемириме, ама барем ќе зборуваме за тоа што е проблем тука. Имаме проблем со ова, имаме проблем. Да, не ти се допаја, гледам дека не ти се допаја, гледам дека ти предизвикува емоција, ама ја ќе применам техника да ти помогнам да ги канализираме емоциите. Па мојата перцепција, твојата перцепција, луѓето веруваат дека тоа што они го гледаат е апсолутна вистина. Ама тоа како ти изгледа тебе од оваа страна и од таа страна е различно. Ајде да разговараме. Ти ако му кажеш различна перцепција, он одма го доживува лично дека него го напаѓаш. Ти имаш нешто против него. Знаеш, ние на тема конфликти сме онака баш и важното е дека науката потврдува дека ако ние не отвараме конфликти, ние не можеме да напредуваме. Нешто не се слагаме, супер. Некој од нас гледа нешто што може би не е добро. Ајде да збориме, ајде да го откриеме, ајде да го смениме, ајде да, знаеш, да живееме. И тоа се случува и во релации. Не се збори реално што ти смета. Ми смета ова и ова. Дај да видиме ти како гледаш на него. Окей, може да и да бараме решение. Да веруваме дека има решение. Сме отишле заедно на одмор, два пара и сега гледаш едната динамика не одговара на другата. И сега кјутат и петиот ден ќе се отераат. Тука има тука постои страва да не повред, да не ги повредиш, да не повредиш. Тоа е многу интересно, гледаш. Емоционалната интелигенција во насока на јас не одговарам за твоите емоции. Ти како ќе го доживееш ова? Јас да после ако видам дека ќе те допре, јас ќе се обидам да се објаснам, ама ако јас живеам у позиција дека ја одговарам за тоа како ти ќе се осеќаш, па ти можеш за се да се љутиш. Што ќе треба за ништо да не зборам. Секој си носи одговорност за своите емоции. Секој како се осеќа начин, знаеш како вика, ама ме изнервира овој. Не те изнервира он. Ти дозволи да бидеш изнервиран. Начинот на кој што ти го перцепираш него е твоја одговорност. На крајот на денот, он може да се обиде да те изнервира, ти речеш, извини, ама, не сакам да разговарам повеќе. Ова ми пречи. Може ли да го смениш начинот на кој што ми се обраќаш? Должен си да се заштитиш, не да се ставиш у позиција на жртва и дождот ми го расипа денот. Шо има дождот со тебе? Дождот си врне. Ако прашаш некој што има нива, е среќен што заврнало се. А ти што си планирал да нозиш нови кондури, твој проблем. Значи, клучна е реакцијата кон проблемот, а не самиот. Клучно е прво да сме подготвени да збориме за работи за кои што не согласуваме. Да сме подготвени за емотивните реакции на другиот, да работи, да има техники, психологијата развила техники како да се справи со човек што е емоционално вознемирен. Ама за тоа и ти треба како човек да бидеш спремен. Да. Сакам да учам. Отворен сум за учење. Е па тоа е моментот, знаеш, за да нема конфликти, бурни реакции, јас нема да реагирам и така ќе одржувам привиден мир. Нема тамо привиден мир. Отишо случаја во семејствата, не ги зборат работите, се разладуваат. Ти ако не збориш, не можеш да имаш релација. Каква релација ќе имам ја и ти ако не си ги кажуваме работите што, не знам, не се слагаме. Ние стануваме љубезни комши од 9-ти и 2-ти кат што случајно се поминуваат и не си зборат, пошто немаме што да делиме. Ама ако живееме заедно, не збориме за проблемите, после 2 месеци, 3 месеци, мене ќе ми се соберат многу работи што не ми се свигаат за тебе, како тогаш јас ќе имам релација со тебе? Треба да сме подготвени да зборуваме. Да сме подготвени да земеме одговорност за тоа како се чувствуваме, да не префрламе одговорност на другиот и да разговараме и да учиме низ процесот. Јас најмногу учам од конфликти. Моја одговорност е како да справам со агресивен човек, а ја да не станам агресивен. А да не се повлечам. А да не влезам у тепачка. И да го смирам. Мајсторство е да остане смирен. Смирен не значи зен. Да, ти да си кажеш, ама од внатре да си избалансиран и да реагираш, да кажеш, гледам дека си лјуд во ред, ама немаш право ова да го правиш. Тоа се техники, за жал, родителите не ги прават. Ние имаме среќа, жена ми, кога станавме родители, се запише на магистерски на педагогија, социјално-емоционален развој на деца. Тоа со дете се прави. Го взимаш од бљулјашки и викаш, мораме да одиме дом. И она вика, не ќе ми почне да те удира. Ти викаш, имаш право да се лјутиш, немаш право да ме удираш. Окей е да се лјутиш. Знам дека не ти ова, но немаш право да ме удираш. Не е во ред да ме удираш, слободно лјути се. Знаеш, каква порака испраќаш? Да, слободно ти чувствуваш сеги емоциите, ама внимавај како ги изразуваш. Не смееш да ги изразуваш на начин на кој што ми нанесуваш мене штета. Знаеш, има многу нијанси, а што е многу интересно, уопште не се забележува тоа. Не се збори за тоа, не се забележува дека е проблем. Ма затоа што сме научени да ги прикриваме. Така е. И тоа прикривање всушност не ни дозволува да градиме автентични врски во нашиот живот. Така е.
И сваќаш во еден момент, па чекај, со кого сум обкружен, бе? И многу лицемерие има. Знаеш, се прави ми дека е се окей, уствари не е окей, тоа е лицемерно. Не е окей. Не ми се допаѓа ова. Е окей, да, ќе биде малку непријатно. Подобро да е непријатно да го трансформираме во функционално, отколку да изгледа навидно пријатно, да уствари е да лицемерно и со 20% од можноста да се споделува. Многу ми е интересно ова која рече, сакам конфликти. Да. Затоа што, например, мене, особено во овие година и пол, на секој можен начин не сакав да имам ништо со конфликти. Mm. Например, некој ќе ме прашаше за нешто и да, окей, во реде. Mm. И мислам дека, и уште мислам дека така се го штитам мирот, затоа што стварно не сакам да навлегувам во одредени дискусии кои што мислам само губење време. Ама сега кога што збориш за конфликти, и окей да игнорираш некој и да не сакаш да влегуваш во сите можни дискусии, затоа што мирот, собствениот мир ти е поважен било што, ама од друга страна па не можеш и да се понашаш кога живееш во пештера. Види, комуникацијски науки, социологија дала интересни сегментирања. Вика имаш пет стилови на трансформација на конфликти. Лав, само по моје. По моје никако поинако. Желчи, ај нека биде по твое. Не, желка беше не ми интересува. Меч, ај да не се караме, нека биде по твое. Игнорираш конфликт, пошто ти е важна врската. Вика, јас сум меч. Меч, да. Ама, лав ти е, важна ти е целта, не ти е важна релацијата. По моје никако поинако. Меч е, ај да не се караме, нека биде по твое. Лица пола-пола. Ајде, пробаме нешто. Малко твое, малко моје. Желка, не ти е важна ни релацијата. Тотално игнорираш ни целта. И буф, кај што се обидуваш и целта и релацијата. И са шовик. Има ли најдобар конфликтен стил? Нема. Сите се добри во одредено време. Понекогаш, кога релацијата ти е важна, подобро е да не влезеш у конфликтот. Во рете, не е важно, не ли авторитет, или некој има... Дедот има срце болесник и сега зборите, он кажува за политика, ова е најдобар политичар. Ти не слагаш, ако кажеш, него ќе му се качи притисокот. Што си направил, ништо нема да решиме, само ќе се вознемири човекот, ќе одиме на итна. Океј, дедо, најдобар е, управо си, дај како сте со баба и завршуваш мојот. Ама вика, лошо е ако сме само едни од конфликтен стил, пошто некогаш треба да си лав. Да, тоа сакав да ти кажам. Кажеш, извини, ама ова не е прифатливо. Ама не е прифатливо. И, например, која е безбедност, упрашање? Сега... Не само безбедност, ја и верувам дека ако е против твоите верувања. Да речеме. Е, сега тенденцијата треба да ни биде да бидеме што е можно повеќе буф и релацијата, ама некојаш нема време за буф. Нема време и мора пола-пола. А интересно е кога желче е најдобро, кога сакаш да видиш како другите ги решават конфликтите сами. Како родител, например. Кога имаш две деца и они се карат и ти се правиш дека не ги слушаш. Да видиш дали сами ќе го решат. Или шеф, да видиш вработените, па после доаѓа овако, и ако доши другата, па ова, и викаш, а, види лицемерно. Ама ти се правиш кога да не гледаш, и ствари се гледаш и не се умешуваш. Е, таа способност да играш меѓу петте улоги, меѓу петте конфликтни стилови, тебе те прави способен да ги хендлаш. Конфликтот најправин треба да работиш на само спознавање. Па да, за да можеш да ги менуваш сите стилови, ти треба да си способен да хендлаш. Пошто, например, ти да влезеш во буф, треба да си способен да ги хендлаш емоциите на другиот. Пошто другиот е агресивен, ти треба, наместо ти да станеш лав, треба да го исхендлаш него, за да рече, слушай, ако подлежи живака и двајцата ги изгубиме. Да разбираме ја дека ова те љути тебе, мене ми е жал поради тоа. Ја намера да те наљутам тебе, ама јас имам различна перцепција. Ајде да пробаме да најдеме решение. Му ги хендлаш емоциите и го водиш, ајде да бидеме буф. Пошто најлесно е да речам, знаеш, она рече, го губам мирот. Па да, ама, значи, твојата лекција е како да научиш да го зачуваш мирот. Добра поента. Како кога јас ќе влезам во конфликт, да не ме допре лично? Ама ако цело време се плашам дека ќе го изгубам мирот, го немам мирот. Имам илузија на мир. Да. Интересно е, јас верувам, например, дека валја и со нешто што сум работил духовни техники и едно друго, јас верувам дека, и тоа сум го доживувал кога вежбав йога порано, кога сум медитирал поинтензивно, јас сум бил на рекорд, усред Галама, и сум бил у мир. Галама, автобуси, тишина.
од внатре една тишина која што не е поврзана со тоа што се случува надвор. Ама знаеш што? Не е проблемот околу тебе кога има, мислам, и за тоа е, треба успех. Најтешко кога си сам со себе со своите мисли. Во која смисла? Сакам да кажам дека некогаш најтешките разговори ги имаме самите со себе. Да, ама... И треба да ги имаме самите со себе. И некогаш гласот што е во нас е најказновашкиот глас е и тој што не ти дозволува да го имаш мирот. Да, и тоа е супер патека. Значи, емоциите се патокс. Ако во некој диалог со себе нешто те вознемирува, follow it. Види шо е тоа. Зошто те вознемирува? Зошто мене ова ми прави вознемирување? Неостаток на самодоверба? Премногу сум критички кон себе? Ми не достига љубов? Не прифаќам грешки? Многу ми е важно мислењето на другите? Знаеш, ако во нешто мене ми прави внатрешна вознемиреност, тоа е знак дека и тука има нешто што треба да се сработи. Например, има луѓе не си признават грешки. Како можев, како можев? Можеш, како секој друг. Веројатно имаш некој убедување кое што ти вика, не смеш да правиш грешки, не заслужуваш љубов ако правиш грешки. Како си го стекнал? Некој родител, родителите реагираат на угрубо на грешки. Ти сваќаш, аха, они не ме сакаат кога грешам, значи грешки не смеам да правам, ја не треба да се сакам кога грешам. Ја грешам, ја се вознемирувам. Не е до грешката. Грешки сите прават. До твоето убедување дека грешките не се добри. Твојот мајндсет е поставен така да одредени случувања ти ги доживуваш многу емотивно. И тогаш не викаш, денот е таков. Не, јас треба да поработам. Јас верувам дека можеш од денот да останеш спокоен. Без разлика што ќе се случува. Не зборувам ние за зен, спокоен, целиот у нирвана. Да, и ќе се случуваат на одредено ниво емоција, ама тој обсервер, тој што наблюдува таа свесност, тоа присуство кое што е во некаков мир, да си е тука. Да, емоциите доаѓаат, ги изразуваме, ама свесноста си е тука. И таа свесност не е... Знаеш, како небо. Небо има, на него доаѓаат облаци, заминуваат, ама небото останува. Кога ќе дојдеме ние во контакт со таа свесност и се реализираме себе како дури вербално јас сум нервозен. Не, јас оставаме нервозен сум сега. А не, вика јас сум нервозен. Измешано е јас и нервозен. Ка јас осеќам нервоза. Јас имам нервоза во стомакот. Јас имам нервоза, јас сум одвоен од нервозата. Не, јас сум нервозен. Наблюдувачот и емоцијата се значи јас забележувам нервоза во стомакот. Тоаш јас ќе одлучам што ќе правам со нервозата. Ако јас сум нервозен, кој е тој веќе? Нема одвоеност. Така да има тука наблюдувач, емоции, мисли, па акции. Проблемот во емоционално неинтелигентните луѓе што го нема наблюдувачот, се појавува емоција, никој не ја забележува и таа веднаш ги бутка во акција, без да размислат што е паметно. Да, он ми вика, ма не треба да ми спровоцира ја да го удрам или ја да почнам да викам. Океј, он вика што забележувам дека ме допира, што е паметно. Да го прекинам разговорот, да продишам, да отидам до тоалет или да јас да повишам тон да кажам извинувам ова, не го прифаќам. Ако продолжиш вака, јас ќе го прекинам разговорот. Мора да имаме основна почит. Може би да станам за да се израмниме телесно, говор на тело. Има многу нијанси, ама ако јас забележувам, ќе можам да правам. Ако ја не забележувам, емоцијата од кец ќе дојде на седмица, у седмица више не можам да ја контролирам, ја ќе избуднам, ќе речам он ме испровоцира и имаме двајца несвесни под емоции кои што веќе закон не ги фаќа пошто се у афект. Да. Има толеснителна околност. Нешто спомна нешто многу интересно дека многу од работите кои ги правиме може да се резултат на како сме одгледани, резултат на работи што ни се случиле. И најтежок процес, и ова ја го имам осетено, дека треба да се одврзаш од тие работи. Затоа што толку долго си навикна на тие работи, толку нормални ти станале, што секоја некаква промена ти изгледа нормална, као не сум оваја. Ама развојот е одврзувањето, цело време. Тоа читаме книги нешто, гледаме тамо, се мотивираме со подкасти, со мотивацијски. Тоа не е развој. Тоа е малце да се подбутнеш така, да залета работа. Ама ја тоа цело време викам на луѓето. Значи, овие работи треба да те инспирираат. Да. И тоа, ама никој не може да води битката за тебе. Тоа е твоја битка.
Јас сум човек кој што работам во дел на личен развој, кој што не го прикажува личниот развој како шарени балони. Значи, личен развој е, види, најтешко. Тешко е да, меѓутоа... Не сакам да кажам дека е тешко да се соочи со ѓубрето во тебе. Ама немаш избор, затоа што ако го носиш ѓубрето со себе, ќе ти биде потешко да живее со ѓубрето во себе. Така да, треба храброст, треба однос кон болката, ама ќе те мотивира тоа што ти не можеш да избегаш од болката. Ако ти треба да се соочи со тоа дека ти си имаш погрешно уверување врзано за конфликти, за емоции, некои емоции не си ги дозволуваш, ти ќе страдаш во животот кога тоа не го смениш. Ќе страдаш во релациите, во кариера. Тоа што ти ги играш, не дека не постојат. Да, и тоа ќе те јаде. И сега работата, имаш ти храброст да, како што кажат ни на почетокот, чеш, ова не е добро. Кај мене има некаков проблем. Има, очигледно дека има. Океј, жена ми вика има проблем, ај до неа е. Другар ми вика проблем, ај до него е. Ама некако се собра 5-6 луѓе што кажува дека има проблем, деке да е до сите бајката. И сега, тој момент на, веројатно е до мене, дај да видам што е, е, за тоа треба многу храброст. И, ама и после интелигенција, од кај доаѓа ова? Зошто е тука? Уверување ли е? Вредност ли е? Потисната емоција ли е? Его ли е? Шо е точно? Од кај дошло? Родители, мајка, татко, искуство, неверство? Свашта што може да биде? Освестување и после работиме да го смениме. И кога ќе го смениме, вреди. Зошто вреди? Зошто од тој момент па натаму ја нема последицата. Не страдаш. Слободен си. Знаеш, она што викаат во духовниот пат, стануваш слободен човек. Ти си слободен човек ако јас тебе ти настапувам агресивно, а ти си слободен да одлучиш дали ќе се научиш. Да. Па и тоа е, и тоа е слобода. Затоа што мислам дека имам многу погрешна перцепција што е слобода. Да, слобода е право на избор. А ние мислиме слобода е правиш што сакаш, а тоа правиш што сакаш, смисла што ќе ти дое како емоција, лупни го без везе, па кој што сака нека мисли како... Слобода и одговорност во исто време, ама прво е моги да избереш. Mm. Да си доволно самоуверен, ако овој разговор не ти прија да кажеш фала многу, јас мислам дека треба да го прекинем ово. И да станеш, да си отидеш. Без разлика што не знам кој како ќе го доживе. Да. Или слобода е, не знам, без разлика што на другите не им се допаѓа нешто што ти правиш, ако ти си уверен дека треба да го правиш, продолжуваш да го правиш. Слобода е да се облечеш како што ти сакаш да се облечеш. Е да, нема сите да те сакаат, окей? Слобода е да живееш во контакт со себе кога другите не те сакаат. И шо сега? Идемо дали. Идеме дали. Знаеш што ми се интересува многу? Емоциите. Поради тоа што и сметам дека за било каков проблем да надминем или травматична ситуација или нешто што не повредило или така натаму, верувам дека мора да поминеме низ тој процес на тагување. И ќе ти кажам, мислам, многу од работите што ми се случиле сум ги спроцесирал, меѓутоа многу има работи што онака сум ги ставал у фиока. И тие континуирано ти се враќаат на животот. Не во иста форма, меѓутоа ти го даваат истото чувство. И некогаш брзаме да стигнеме негде, брзаме да ја закопаме емоцијата во нас, чувството на тага, на разочараност. И не го поминуваме процесот на тагување. Стварно мислам да затвориш едно поглавје, пошто сметам дека мора да имаш одредено затворање во живото, за да продолжиш понатака, бидејќи ако ги држиш работите отворени, само влагаш у цел време у истата соба, у истата врата. Мора да го поминеш тој процес. И токму во тој процес на тагување, сметам дека може да се случи и тоа одврзување од сите емоции што одредена ситуација или одредена одлука ти ги донара. Брзаме кон некаков имагинарен успех. Да. Кон нешто што треба да го постигне. А ако видиш у сите духовни книги и сите духовни учења, вика сега и тук. Да. И толку. Значи, ама ние сме хипнотизирани од да стигнеме некаде. И пошто стигаш, тоа што... А каде? Е па,
И зошто, например? Ама добро, овој свет во кој што ние живееме дава дефиниции за успех. Да си славен, да си богат, да направиш кариера. Хаслер да биде. Да те почитуваат другите, да имаш моќ, да, да пари, или постигнал, креирал, он е успешен, постигнал цели. Да има следбеници, луѓе што ќе се крстат во тебе. Као. Да, види тоа, окей, и тоа да е важно, меѓутоа, ние ни стој процес, ја го губиме контакт со себе и почнуваме да глуматараме, како треба да изгледаме, за да на другите им бидеме тоа што сакаме да бидеме. Или не мора, треба да многу да работам, за да сум успешен. И окей, работиш многу, не се следиш себе, не си гледаш кој ти се хобија, не гледаш дали си среќен, супер, и после сваќаш после одредено време дека ти имаш пари, ама те нема тебе. Не си ти тоа. Ти си претворена машина што работи. Иначе за тоа се случува кога ќе стигнеш таму. Да, и јас познам многу луѓе, пошто работам со правотам коучинси, има луѓе кои што на денот на доделување на награда за најдобар менеджер внатре им било може би најтешко у живот. Затоа што не може да го прифатат успехот, што знаат дека не, не само тоа, тоа. Многу потиснувале. Не, и било лоша емоционална состојба, ментална состојба. Иако на дворишно ги прогласувале се најболи. Ма, знаеш, тука имаш многу добра поента. Нас цело време не учат како да бидеме добри менеджери, да менеджираме со другите. А не те учат како да се менеджираш себе. Тука, кога ги спомна следбениците, ми дојде на мисла што сакав да ти ја споделам, дури има илузија за лидерството, дека лидерите се луѓе кои што се без емоции, кои што се цврсти. Меѓутоа, тоа се менува, мислам, са во тоа, тоа, пошто го работам така баш најфокусирано, ми е професионална обсесија. Најдобри лидери се лидери што покажуваат ранливост и успеваат да се поврзат со тимот. Луѓе што се супериорни создаваат слепи следбеници. Веруваат во лидерот и они не мислат со своите глави. Што ќе каже лидерот? Има една одлична книга, From Good to Great. Во топ американски компании што успеале да станат од добри одлични. И се обидуваат да откријат што имало у тие фирми, што направило да станат одлични. И една од компонентите е Leadership Level 5. Понизност и фанатична посветеност на високи стандарди. Понизност. Тие лидери се лидери без харизма. Срам е било да држат јавни говори. Ама пошто се такви, луѓето сакат да помогнат. И се идентификуваат. И се идентификуваат, и сакат да помогнат, и сакат да се поврзат, и сакат да споделат релација, и прават сите да се дадат, а не да викаат чекаме лидерот што ќе каже. Сите дават идеи, сите помагаат, сите се чувствуваат како дел од приказнат. Дори тоа е интересно дека покажувањето ранливост, да кажеш, се размислувам, точно не знам како ова ќе оди, што мислите вие? И они, па ние мислиме вака, па заедно и ќе се создаде на синергија и тоа ќе движи напред. Ми колективно носење, носење на одлук. Ама, и колективна одговорност на крајот. Ама ние живееме во време кога татковците не покажуваат пред децата дека се плашат. Не зборуваат дека денеска направиле грешки. И дека е тешко. Не се извинуваат на децата која ќе се развикат. Јас тоа го правам. Јас на кирка ми кој... И татко ми е таков. Да, сега кога ги зборуваше работи, сваќам дека и татко ми е таков. Не, не покажува? Не, ги покажува сите емоции. Може од тамо си научил. Да. И сега најшо интересно, сега да го зборуваш, ја мислам дека сум ги научил емоциите од мајка ми, пошо мајка ми е комплетно различна. Мајка ми е хиперемотивна. Ама ме натера да размислам дека усвари сите овие емоции што ги имам мене, доаѓаат усвари од татко ми, затоа што на многу не подобар, току на поавтентичен начин ми има покажано. Може и посвесно ги хендла. Посвесно ги хендла. Ги покажува, ама одговорно некако. Да, да. Пошто едно е да си емотивен, така импулсивно емотивен. Го доживуваш, го покажуваш, а друго е, знаеш, го доживуваш, ама во право време, на прав начин, да го покажеш и одговорно. Да му даеш и значење, не само да го пуштиш, туку у прав момент, на прав начин. Да.
Така да. Е, у много длабоки теми навлеговме. А спомна успех. Шо е за тебе успех? За мене успех. За мене успех е сите луѓе што ги сакам околу мене да напредуваат заедно со мене. Сите така да движат напред, да се подобруваат во различни сфери. Ако Бистра уште ја учи буквата Р, да видиме дека по-добро ја кажу. Ако Калин учи да контролира помалку време да е на PlayStation, кога ќе се договориме 40 минути, да видам дека на 40 минути сам ќе го исклучи, без јас да му кажам. Тоа е так успех, кога гледам дека напредуваме. За мене е многу голема вредност. Заеднички напредуваме. За сите што ги сакам, вклучително и јас, да напредуваме. За мене голема вредност, лична вредност, едно од топ 5 ми е развој, континуиран развој. Постојано да се подобруваат работите. Постојано. Кои се другите 4? Деца, вистина, за жал имаме една сигурност, пошто сме живееле во фамилија која што имала неколку пати так финансиски предизвици и ми се создала врзано за сигурност и многу пати ми е тешко да си дадам слобода да одлучам да одбивам понуда, да одбивам работа, зашто уште работам на тоа дека има и ќе има. А кај мене има, ама може да нема. Пошто е има сега, ама може да нема, ти земи го сега, сработи го, може ке снема. Мене тоа ми се случи кога банкротира во Дубај. Mm-hmm. И толку долго го носев тој страф во мене, дека, леле, ако пак ми се деси ова, ако пак ми се деси ова, и онака, праиш се за да не ти се деси, и иако е лошо чувството, на крај ти носи нешто многу убаво, те тера да разбудиш таа способност во тебе да си кажеш, ама нема ова никада, може ке се случи. Меѓутоа, сега знам како да се справам со тоа, и во исто време ќе направам се за да не бидам во истата ситуација кај што сум бил. Види, Коста, живееме во една илузија дека треба да ни биде животот без болк. И тука се спречува можноста за развој. Прво, ние сме дошле на живот со болк. Праша ја мајка ти, додека те носила у стомакот, дали е било пријатно. Не е било пријатно. Кога те раѓала, болело. Кога требало да те станува на секој пола саат, саат време да те дои на вечер, у еден, у два, у три, болело. Се болело. И болката е, аш ние некако, посебно ова сега западново, само плежер, само джој, само, разбираш, коктелче, забава, чека бе, застане човек. Има една добра теорија, growth mindset, не знам дали си ја сретнал. Керол Дуак е, вика, има неколку клучни убедувања за да човек расте. Едно од нив е да има правилен однос кон болката. Нормално е да ти е тешко некојаш. Се нафедел да трчаш маратон, па нормално ќе ти биде тешко. Океј, ќе ти биде тешко. Ќе заврши, ама ако успееш во таа болка да проложиш, ти ќе напредуваш. Тоа не значи истата болка за истите активности. Да, ако ми било болка за 5 километри, сега 5 километри вака ги трчам. Ама мораш да прифатиш дека во моментот те боли. И пошто те боли во моментот, продолжуваш понатаму и размислуваш како да напреч да не те боли. Признаваш, но не дозволуваш да те дефинира болката. Да, ама во исто време, знаеш, што е развој, тоа има една многу интересна, сум го видел сликиче таму по Facebook кружи. Нешто, така има еден со камење го мават, па целиот клапнат и после со штит вика, не дека е полесно, јас станав посилен. Не дека е лесно да се истрчаат 21 километар. Не, тие се уште се тешки, ама јас станав посилен и затоа ги трчам. Знаеш, моментот на тоа што денеска те боли, не може да не те боли утре. Задутре, ако ти работиш на себе. Тоа што денеска ти создава немир, некаков конфликт со некого, не значи дека тоа вечно ќе ти создава конфликт. Ако научиш, нема ти создава конфликт. Како стануваме подобри, некој работи што на некого му се, знаеш, некојаш ме смешно, ма, разбирам, знаеш, ќе давам едноставен пример. Две работи треба син ми да прави, не знам, под притисок. Ние правиме по 80, по 100.
у исто време. Да. И ти гледаш, ама да, он е сега малечок, уште тоа не му стигнал. Така има и луѓе. Знаеш, две-три работи ги му случат, леле, катастрофа денот. Шо ти е, бе, катастрофа, човек? Епа, клиентот се откажа, се стана кога, добро и шо? Прифати. Тоа не ти го дефинира целиот ден? Или... Ама, сите ние имаме такви некои, знаеш. Ама така и со грешките. Дозволуваме некои грешки да не дефинираат, а сите грешат. Да, зашто мајнсетот ни е така поставен, да не прифакеме грешки, да не прифакеме болка, да гледаме на болката како на финална, не на нешто што може да се менува, да не ја прифакеме одговорността дека од нас зависи како се чувствуваме. Тоа што мене ми е тешко, не е... можам да направам нешто, да ја сменам. Знаеш, преска зборевме успех и среќа. За успех треба едно, за среќа треба сменување на перцепција. Треба да научиш да имаш правата перцепција на реалноста за да си среќен. Точка. Сега ти можеш да најдеш милион причини да си несреќен. Да. И можеш да најдеш милион причини да си среќен. Епа, треба да најдеш начин да се научиш да ги имаш правите перцепции. Ќе се разбудиш се бајле, ќе го видиш денот или ќе почнеш да мислиш што се може да се случи и ќе станеш несреќен. И знаеш што е интересно? Не ги прифаќаме овие работи кога имаме шанса да избереме. Mm. Ама, например, во одредени ситуации животни, и ова јас сум го почувствувал, да бидеш силен е единствена опција што имаш. Немаш други опции. Mm. И тогаш, без разлика што имаш болка од тебе, без разлика што чувствуваш дека се околу тебе се распаѓа, као да има у тебе некој резервуар на сила, што онака ти дава и адреналин, и храброст, и се да ги надминеш и најголемите проблеми. Али тоа се случува само кога знаеш дека немаш избор. Ја затоа трчам маратони. После 30 километар. Единствена опција е... единствена опција е да најдеш сила. Да. Шо боли. Затоа те викам, вежбањето има ама, много духовност. Ама вежбаш. Вежбаш и го вежбаш телото, и го вежбаш духот, која ќе налета на болка. Окей, гледаш шо ме боли. Окей, носите ме болат. Добро. Имаш некаде болка у телото, ако е нешто друго, треба да подзастанеш, да видиш, ама гледаш нозете болат, окей. И да научиш да продолжиш, ке прилагодиш, ке намалиш малку темпо, ама нема застанување. И боли и ти тераш. И прилагодуваш, и дишеш, и се подола. Дарио, еден од најдобрите трчачи кај нас вика, ке ме победи некој која ке може да истрпи повеќе болка од мене. Мокре, не поспремен да. Од мене, кој што ќе може да истрчи повеќе, издржи повеќе болка од мене. Сеа многу важна работа. Не е поентата стискај зави како слепец терај. Да, да. Пошто да не се свати буквално. Меѓутоа да застанеме, да се приспитаме од каде, да се прилагодиме во одреден период да тераме и после ако добро движиме, веројатно ќе се намали. Ќе се намали ако постојано има, значи не учиме. Ако на истата ситуација, тогаш не учиме. Ама не значи чим ќе се, се појави да се откажеме. Така да и важно, знаеш, оно да не биде терес, косивања, па шо иде, на крај пукнале лигаменти, пукнала психата, ти си се исилувал целиот и на крај издишен ко балон, пошто многу луѓе така се зазнуваат. Можам ја, однатре му вришти, одмори. Ма знаеш, што идемо од една од друга крајност. Така. Или не ја прифакаш болката, или онака... pain is good. Знаеш, ја глорифицираш болката. Значи, пак се враќаме на она, мора да има некаков баланс. Ама еве ти е лекцијата од мојот тренер. Вика и Кипчоге, кој што е светски шампион у трчање на маратон, има 2 до 3 дена рекавери. Шо си ти појак си од Кипчоге? Да. Значи, треба да одмараш. Да. Е сега, тоа е интересно. Например, нашите родители создаваат слика дека љубов значи кога не одмараш. Јас ве сакам, се жртвувам и доаѓа од работа, наместо рече дечки у соба и ве молам тивко треба да одморам. Не. Се за фамилијата. Чекај бе, застаник. И не го учиш детето да постави граници. Јас бев да научи моќта на одморот и за себе. Тоа е, да си постави, да, значи ти треба да одмориш. Извини, ама јас сакам да си играме. Да, јас сакам да си играме, ама моментот не можам. Бев на работа, работев за да донесам за фамилијата, сега моментот ми треба одмор. Но тоа раги и разбирање во комуникација. Да, ние мислиме дека љубов е која се жртвуваш постојано. Да. Што е глупост. И љубовта, кој каже, љубовта боли. Како може бе љубов да боли? Па љубовта е најубавото чувство што постои. Имаме доста парадигми што треба да ги преиспитаме. Да ги преиспитам и се надевам дека и вака ќе постави прашање на луѓето и, например, мене главната парадигма ми дека мојата среќа зависи од мене.
Ако не сум среќен, не сум поставен да. Добро. Да. И тоа има еден, не мога знам името, ама го има по YouTube. Му починал од детето. Уф. И паднал во страшна депресија. И во еден момент вика, чекај малце, ова случај не е во ред, зашто моето дете сакаше да зборува за среќа. И одлучува да смени однос за да најде начин и покри тоа што има болката кон детето да има среќа. И да проучува зошто некои луѓе и покрај тешкиот живот пак наоѓаат начин да се срекни, тоа срекни не значи да не ги прифаќаме болните работи. Да и хипер да сме цело време. Да. Туку и баш онака и многу тоа би бил препремач и сега баш го има, може ми во подкастот ќе ти надам линк да го ставиме да го излетат луѓето. Многу е убав онака баш зборува за тоа дека како можев ја кога син ми почина на рутинска интервенција да најдам начин да живеам срекно и покрај болката и покрај тоа не може да има поголема несреќа од тоа. Мораме да најдеме начин, има направена формула. Очекувања плюс перцепција плюс реалност. Така интересно му е направено, ама е добро луѓето да се светни за тоа бидејќи мислам дека живееме во околина во која што пошто немаме пари, пошто економијата е таква, пошто системот не функционира, бараме причини да не бидеме. Не бе, брат, цвеќе во убаво надвор, оди, израдуј му се. Не значи тоа дека ти игнорираш реалноста. Ке се израдуваш, па со таа енергија ќе почнеш да действуваш и да ги менуваш работите. Ама постоја ти повеќе од една реалност. Ама и не, на крајот на денот, како ќе стане подобро? Шестото, ако сите се жалат. Да. И другите им се криви за нешто. Направете нешто, значи дајте акција да направиме. Не ви се свиѓа? Ајде акција, ајде, не знам. Не е чисто да ја чистиме. Добро, може владата не можеме да ја смениме лесно. Добро, ама дај влезов да ја чистиме. Нешто да поправиме, нешто. Нешто како во животот очекуваме дека некој друг ќе направи нешто за нас, да. Промената е во наши раце. Не знам дали ти кажав една од моите вредности утие ми е вистина. Јас се трудам цело време да зборувам вистина и цело време да ги кажувам работите да ги поправам. Јас верувам дека ние сме тука за да поправаме. Суштината на нашето тука е да правиме работи да се подобри. И тоа создава конфликти. Окей. Тоа ми помага да јас растам и најдам начин како низ нив да бидам пофункционален. Уште има работи што ги грешам. Правам лоша проценка, некојаш многу сум пуши. Ама окей. Некои работи се менуваат. И замисли кога сите би биле така активни. Работите ке се сменат. Помалку, знаеш, некојаш сам взимаш, поправиш. Вратава не се отвараш и влезот, кога се уселевме, ја поправив. Земав, отидов, отклоп, направив, функционира. Лифтот не е, се организиравме, сменивме лифт. Ама не оди лесно, ама добро, не треба да оди лесно. Кој вика дека ама треба? Ама сепак може да се промени. Види, одвнатре не ме допирало. Јас сум очекувал ти кој ќе во една зграда од толку луѓе кој ќе креираш комуникација што подолго време ја немало, ќе излезат емоции, ќе излезат многу работи. Океј. Тоа е тоа, ама за добро е. Да. За доброто на сите. Да. Ти кажав кога го договаравме разговорот да земеш слика кога си бил дете. Чекај. У дигитална верзија донесе да, слика. Да, и ќе ти кажам зошто те замолив да донесеш слика. На крајот на разговорот сите мои гости, на сите мои гости слушнав да кажувам да донесам слика, бидејќи голем дел од мојата нова книга е фокусирана на разговорот со детето во мене, што го носам со мене овие 39 години и со товаро што тоа дете го носело и не сум ги прометувал тие работи се до некој одреден временски период кога сватив дека треба да го ставиме товарот на страна. Меѓутоа, предходно треба да направиме еден сериозен разговор еден со друг, за да може да продолжиме. Ако гушна? Онатака. Да, си го гушкам ја цело време. И не сакам... само муа, бе, ти гушкање. Да. Не го карам, не го карам. Да, супер, у хармонија сме со детето. И сега сакам да ја погледна слика да шо ја донесе и сакам да му се обратиш на детето и да му кажеш што ти лежи на душа. А му се обраќам. Тоа што му требало тогаш? Како сега да му кажам што тогаш? Аха. Чека да ви слика. Овој со шишеоз. Еј, топ. Што би му кажал на Лазе? Ова е Лазе.
Би му кажал дека не треба толку да се секира, да се докажува, да... Пошто сум живал со постар брат, кој што во тој период бил многу активен, пионерски домуш тип, бил водел радиоемисија и некако, како сум живел во... Јас сум помал, не можам, не знам. Он е по-супериорен од мене. Така би му кажал дека таму во иднината ќе си најдеш и ти твое место. Као, сега се грижиш дека ти не знаеш, он знае и он е поголем од тебе. Значи, тоа е и природно кога некој е постар од тебе, има подобри вештини, а плюс и се развил, ти викаш, каја ова сега, гле он, каја. Го гледам тој кај керка ми се. Така да би му рекол дека не треба многу да се секира, дека кога ќе дојде време, ќе се развие, ќе си процвета и он. Така да тоа би му кажа. Да не се секира многу. Дека добро тера, бе. Топ си. Дека добро тера. Од мал сум бил таков. Палав. Сум сакал да... Не знам, ги правам работиве. Така да сум си го задржал тоа. Да сум бунтовен, да... Кога се преселивме од другата зграда, имаше еден клан на дечиња. Шо не знам зашо следеа некој дете од четврти. Мене тоа не ми се допаѓаше. И го растурив. Браво. Одма направив... Прво го снимив, реков, ова не е здраво тука, како се овие, немаат слобода, овој го следат, кој е овој се? Не, он не работи за ниф, он ги злоупотребува. И го растурив тоа. Не треба така да функционира. Браво, и браво за се што правиш. Фала ти. Фала ти многу. Фала.